Општина Пробиштип продолжува да ја зајакнува социјалната поддршка за своите сограѓани. Овој пат со нова мерка наменета за лицата со оштетен вид, обезбедувајќи 500 денари месечно за субвенционирање на сметки за комунални услуги во јавното комунално претпријатие Никола Карев, за корисници на додаток за слепило од јавната установа Центар за социјална работа Пробиштип. Општина Пробиштип е посветена на грижата за најранливите категории и на подобрување на квалитетот на животот на своите жители. Субвенцијата се одобрува од месецот на поднесувањето на барањето, а барањето може да го поднесе самиот корисник или член од неговото потесно семејство. Соопштуваат од општината. За да се оствари правото на субвенција, потребно е да се достават следниве документи. Фотокопија од лична карта на подносителот и корисникот, решение за надоместок за попреченост слепило, последна сметка за комунални услуги и изјава за согласност за обработка на лични податоци. Општина Пробиштип ги повикува сите лица со оштетен вид кои се корисници на додаток за слепило и нивните семејства да поднесат барање во тековната година и да ја искористат оваа мерка за олеснување на секојдневните трошоци.